Православието билеше. Свети Сисо е бил голем светител. Бог му дал голема благодат да изгонува нечисти духови и мртвите да ги воскреснува. Се верува дека бил заштитник на децата. На овој ден во црквите најбројни се токму најмладите и мајките кои погачите ги даруваат за здравје на своето потомство. Денес нашата мајка, Светата православна црква, го празнува празникот посветен во слава и чест на светиот отец наш Сисој велик и преподобен. Тој бил египчанец по род и ученик на светиот Антони Велики. По смртта на својот голем учител, свети Сисој се насели во пустинската гора вика на Антониева, на која порано и Антони се подвизувал. Со тешки маки над самиот себе, толку многу се смирил што бил кроток и незлоблив како јагне. Затоа Господ Бог му подари голема благодат да изгонува нечисти духови, па дури и мртви да воскреснува. 60 години свети Сисој се подвизувал во пустињата и бил како извор на жива мудрост за сите монаси и миријани кои доаѓале кај него за совет. Пред смртта лицето му засветило како сонце, а монасите стоеле околу него и се чуделе на таа појава. Кога светителот испуштил својата душа, целата одаја се исполнила со чудесен, благопријатен мирис. Се упокоил во длабоко старост во 429 година после Христа. Во нашиот регион, во Тетово и Тетовско, па дури и подалеку, може да се речи и на други краишта во нашата мила и родна Македонија, светиот Сисој Велики се празнува многу, бидејќи истиот е заштитник на децата, на дечињата. И денеска, за здравје на децата, за благодет во семејството, се палеа свечи, се режеа лебовите, се служеше литургија во православните храмови, со што се одбележа празникот посветен на големиот Сисоја.